Политичката нестабилност и пролонгирањето на политичката криза ќе предизвика поголема економска стагнација, истакна извршниот директор на Стопанската комора на Северозападна Македонија Фатмир Битичи. Според него, продолжената политичка криза влијае негативно врз економијата, особено врз странските домашните инвестиции. Оваа нестабилност со себе носи неколку проблеми. Еден од проблемите е тоа што нема да се спроведат потребните реформи во правосудството, но и во законодавството, бидејќи кога би имале техничка влада и собрание кое е целосно нефункционално, ќе се доведеме во ситуација кога сите чекори кои треба да бидат преземени, воопшто нема да се преземат. Затоа велиме дека сето ова негативно ќе се одрази врз економијата. Горан Рафаеловски од Стопанската комора на Македонија вели дека продолжувањето на политичката криза ќе предизвика страшни и тешки последици врз економијата на Македонија. Според него, политичките партии со одолговлекувањето на политичката криза сериозно и наштетиле на економијата. Секое пролонгирање за стопанството е се поголема дупка во која што влегува стопанството. Од таа причина и ние побаравме како стопанственици празна столица во влада, за да можеме понатаму веќе никогаш во оваква ситуација да не дојдеме. Значи да знаеме што се случува, како се случува и да сме спремни да реагираме онака како што треба да реагираме. Во крајен случај, Република Македонија, како и сите земји во светот, живеат од собственото стопанство и од тоа што ќе го произведе стопанството, бидејќи стопанството е тоа што ги вработува луѓето во Република Македонија. Експертот за економски прашања Абдулменав Беџети цени дека последните избори на 11 декември не донесоа надеж од економски аспект. Во околности кога имаме политичка криза како што е нашава, сигурно дека влијанието е големо, уште повеќе кога на видик нема ниту еден оптимистички знак за брзо решение, бидејќи како што изгледа и по изборите кои се одржаа лани на 11 декември не беа произведени институционални ефекти на кои би можеле да се подпреме дека ќе бидат во функција на економијата. Затоа во оваа насока сигурно дека очекувањата или предвидувањата не може да бидат оптимистички. Стопанската комора на Македонија и СКСЗМ очекуваа дека сепак набрзо ќе се формира влада која ќе ги консултира за економскиот развој на земјата. Прогнозите на Стопанската комора на Северозападна Македонија велат дека во 2017 година нема да се постигне планираниот економски раст од 3,7%, туку според нив растот нема да биде поголем од 2,5% од бруто домашниот производ.